Најдобар крводарител е Анка Пендовска-Димовска, најдобар пожарникар Зоран Трајковски, а полициски службеник за оваа година е Драгиша Шишковски. Таткото на градот денеска им додели плакети и парични награди во износ од 10.000 денари. Јас би сакал да им честитам на најдобриот пожарникар, најдобриот полицаец и најдобриот крводарител за сето она што го направија во 2011 година во своите области, да им посакам и понатака да продолжат да ги извршуваат своите работни задачи. Воедно, тие се и пример за сите останати колеги, како треба да се однесуваат и како треба да ги извршуваат своите работни задачи. Се е тоа во смислот на подобро Скопје, на пофункционално Скопје, похумано Скопје и Скопје, нормално, безбедно Скопје од аспект на полиција. Традиционалната награда ја добиваат оние што се предложени како најдобри од институциите каде што работат или дејствуваат. Пендовска-Димовска дарувала крв вкупно 108 пати. Нејзината животна определба е хуманоста. Редовно давам крв. Хумана сум и сакам да продолжам така и понатаму, додека ме држи здравјето. Најдобриот полицаец за оваа година има работен стаж повеќе од две децении, а во петата полициска станица во Газибаба досега интервенирал во многу полициски акции. Па во оваа 2011 година имам работено на повеќе сегменти, на откривање на кривични дела, спречување на нарушување на јавен ред и мир. Најдобриот пожарникар Трајковски годинава бил вклучен во над 60 противпожарни акции и во 10 технички интервенции, а во бригадата за противпожарна заштита работи веќе 25 години. Во оваа година имаме околу 60 пожари и околу 10 технички интервенции. Покарактеристичен така е Даути Комерц со подземски простори и магацински. На овој начин, градот сака да ги стимулира вработените во соодветните институции, да го дадат својот максимум во работните ангажмани, но и совесно работејќи во својата професија да дадат придонес за подобрување на животот на граѓаните на Скопје.